Сакал да им ја честитам матурска вечер на учениците од Кузма Шопкарев и на учениците од Спортската академија. И сакал да им се заблагодарам што беа дел од нашите животи. Беше задоволство да 4 години да врвиме со нив, прекрасна генерација. И мислам дека се спремни за понатамошните предизвици во што ќе ги очекуваат во живот. Исто така би сакал да ги повикам деветоделенците, идните генерации, да се запишат во училиште, бидејќи ние не сме само училиште, туку сме на вистина една фамилија во Земјоделско. Сакам да му посакам многу здравје пред се, среќа, успех понатаму во животот, да се го одберат вистинскиот пат кој го имат замислено. А на идните генерации му посакувам, значи, исто така да се запишат во Спортската академија они кои се талентирани фудбалери, бидејќи во Битола имаме само паралелка за фудбал, како дисперзирана паралелка од Скопје, да се запишат, да го изберат ово училиште, бидејќи имат можност да се, значи, да се унапредуваат како фудбалери, како спортисти, како луѓе пред се, значи, ние не сме тука само да ги образуваме, туку пред се да ги направиме подобри личности понатаму во животот. Поминувавте 4 години ете во училиште. Луде е незаборавно. Ќе се сеќаваме најмногу на другарствата. Што остане? Многу се слишевме сите како една фамилија сме. Прекрасни деца и прекрасни. Кој беше омилен професор, омилен предмет? Сите ни беа, значи баш ни беа како родители, како другари, како се нови кои изволија класниот. Класниот Игор Стојковски. Да. И само уште кратко да им порачате на оние кои сакаат да учат она истото што вие го учевте, што би им препорачале, зошто да се запишат тука? Така, му препорачуваме да го изберат ово училиште, поради тоа што е уникатно, различно од другите и ќе проживеат многу работи што никаде никој ги не проживеа. Да го прават она што сакаат, кај сакаат, нека се запишат само. Само да прават она што сакаат од црт, друго ништо. Zostojme za mene, kovane mi za mene. Zato da je naš svijet, a mi ja, sviđa će si da i iskruša. U mi rodu se